Му престои неизвестна иднина на американското производство на Nissan. Компанијата е пред тешка одлука која може да го смени текот на историјата на незиното 64 годишно присуство на новиот континент. Имено раководството на фабриката во местото Смирна во Тенеси побара од добавувачите да ги намалат цените во просек за 10, а некои за 30%, бидејќи заради високите трошоци одговорните од Јокохама планираат да го преселат производството на рог во Јапонија. Од економски аспект, ваквиот потек има смисла, бидејќи домашните фабрики на Nissan не се доволно искористени. Но тоа пак ќе го направи уште понеисплатливо производството на останатите модели во фабриката во Тенеси, Pathfinder, Murano, Leaf и Infiniti QX60, бидејќи за рог се ангажираат речиси 40% од капацитетите. Време нема многу, бидејќи, иако наредната генерација на овој најдобро продаван модел на Nissan во Соединетите Американски држави се очекува во 2026 година, одлуката за тоа каде ќе се произведува ќе биде донесена наредниот месец. Покрај фабриката во Смирна, изградена пред 40 години во која работат 7000 луѓе, Nissan таму има уште 2 други погони. Но ова не е единствениот проблем со кој се соочува компанијата во Америка. Заради спласнувањето на ентузијазмот на пазарот, таа беше принудена да го одложи производството на 2 нови електрични модела. И тоа по трет пат, создавајќи доцнење од скоро една година, наводно под образложение дека треба да се подобри нивната конкурентност. Така, сега новиот датум за нивно лансирање е крајот на 2026-та, односно почетокот на 2027 година, ако повторно не дојде до некоја промена. За нивното производство се планирани инвестиции од $500 милијарда.